Паметните телефони и таблетите имаат тенденција да остават многу различен дигитален отпечаток од лаптопите и десктоп компјутерите. Современите паметни телефони работат на начин што создаваат поинтензивен отпечаток. Апликациите се поврзуваат директно со интернет услугите, користејќи специфични интерфејси. Контролата над испраќањето на информациите до другите услуги уреди лежи во рацете на развивачот на апликацијата и е изложена на крајниот корисник само до степен до кој дозволува развивачот. Особено мобилните уреди исто така им даваат на корисниците помала можност за анонимно поврзување. Паметните телефони обично се свесни за локацијата. Ова им овозможува на апликациите да ги означуваат вашите активности на вашата локација. Услугите за локацијата честопати се овозможени стандардно или се вклучени во пакет дозволи што од корисникот се бара да ги додели кога е инсталирана апликацијата. Податоците за локацијата може да се споделат експлицитно, ако апликацијата ги земе вашите податоци за локацијата и ги испраќа до интернет услугата. Или имплицитно, например, ако на сликите и видеата што ги поставувате, било обележана локацијата, датумот и времето кога биле земени. Се смета дека 4 до 6 ставки од податоците за локација се доволни за уникатно да се идентификува секој даден корисник. Паметните телефони се дизајнирани како многу лични уреди и содржат повеќе уникатни идентификатори. Вклучено име и кодот кој е уникатен за секој мобилен уред, серијскиот број на SIM картичката, самиот телефонски број, MAC адресата, Bluetooth индикаторот и така натаму. Нашиот оператор на мобилниот телефон може да ги поврзе сите детали со сите наши активности на интернет, премостувајќи ги физичките и виртуелните светови. Бидејќи многу земји сега бараат некаков вид на идентификација за да ги регистрирате сите претплатници на мобилните телефони, станува едноставно за трети лица, како што се агенциите за спроведување на закон, да ја поврзат активноста на интернет со одредени паметни телефони, а со тоа и со индивидуални корисници. Мобилните уреди не се единствени во идентификувањето на претплатникот. Истиот принцип на некаква вид на автентикација и регистрација се однесува на плаќањето, банкарството и интернет услугите, правејќи ја поврзаноста помеѓу онлайн и реалните активности за секој што има пристап до дадени податоци за регистрација. Продавачите на паметни телефони генерално спроведуваат контроли за тоа дали се споделуваат податоци за локацијата и да блокираат употреба на идентификатори, специфични за уредот, од страна на апликациите. Ова не е нешто над кое корисникот има контрола. Сепак, некои контроли врз чувствителни информации се засноваат на поставките на ниво на уредот, а други на ниво на апликацијата. Овие можности значително се разликуваат според платформата за паметни телефони. Исто така, нивото на кое се документирани и леснотијата со која просечениот корисник може да ги открие и управува со нив. Но штом корисникот започне да прави означување на слики или ќе даде дозвола на ново инсталираната апликација да ги види информациите за локацијата, дозволата дадена на апликацијата ретко се прегледува. Дури и потрошувач кој редовно ги проверува своите желби за приватност, споделува повеќе информации од колку што дозволил. Во некои случаи продавачот на уредот може да има пристап до чувствителни и приватни информации на паметниот телефон. Приватноста на поединецот може да биде под влијание на поставки на многу други субјекти. Корисниците на десктоп компјутери и лаптопи првенствено оставаат траги преку нивниот веб прелистувач. Стандардниот веб прелистувач е многу различен од апликациите што ги користат паметните телефони и таблетите. Компаративно, зрелите контроли што ги нудат прелистувачите или дополнителните приклучоци му овозможуваат на крајниот корисник полесно да контролира што е споделено и да расчисти идентификување на информации, како што се колачиња, што инаку може да ја намали личната приватност. Така да, десктоп компјутерите имаат предност во однос на приватноста во однос на паметните телефони, бидејќи очекувањата на корисниците се повеќе се потекнуваат од искуството на паметните телефони и таблетите, се врши притисок врз оперативните системи како што е Windows да делуваат повеќе како паметен телефон отколку традиционален десктоп компјутер, со иста потенцијална загуба на корисничка контрола и приватност. Корисниците на интернет се грижат за дигиталните траги што ги оставаат нивните паметни телефони. Треба да се преземе активна улога во управувањето со нивните поставки за приватност. Задачата за внимателно следење и контрола на приватноста представува значителен режим и може да биде покомплексна отколку што очекуваат многу корисници на паметни телефони. Предизвик за сите нас, како потрошувачи и корисници, е да ја препознаеме вредноста на нашите лични информации и нашата приватност. Само со прилагодување на нашите вредности како резултат на нашето однесување, може да се надеваме дека ќе донесеме подобри, одржливи одлуки за приватност.